Грејната сезона за училиштата веќе започна. Од 15 месецов зачаде од джаците. Доволно огревно дрво и нафта се обезбедени за престојната зима, вели раководителот на секторот за јавни дејности Ахмед Ќазими. Уште пред почетокот на школската година огрев е обезбеден за училиштата кои се наоѓаат во високопланинските села. Обезбедени се средства за огреви за сите училишта. И се надеваме дека и повторно и ова учебна година, како и мината учебна година, ќе помине зимата без никакви проблеми и ќе имаме една топла зима. Исто така, ако ќе има потреба за дополнителни средства од страна на општината, тоа ќе биде разследувано од инстанциите кои што се одговорни за оваа проблематика. И за тоа во случај на потреба ќе им се излезе на пресрет на училиштето. Додека во еден дел од високопланинските села продолжува процесот на снабдување тековно како се е предвидено со планот за доставување на огреви и за нафта во овие села. Без никакви прекини се одвива и превозот на ученици до училиштата, но договорот со компанијата која го врши превозот е до крајот на годинава. Во подготвителна фаза сме за објавување на новиот тендер за превоз на ученици за 2015 година и тоа во законскиот предвиден рок ќе биде објавен и се надеваме дека повторно и во 2015 година ќе имаме превоз на ученици без застој и без никакви проблеми. Превозот е наменет за ученици кои живеат на оддалеченост поголемо од 3 километри од училиштето.